Νέα Μακεδονία για τον κύριο Λιάννη, κύριε Γιακουμάτο. Νέα Μακεδονία για τον κύριο Γιακουμάτο. Κύριε Γιακουμάτο, αμέσως μετά, στο δεύτερο γύρο. Όχι, όχι, λέει κάτι, αλλά κοροϊδεύει. Γιατί δεν λέει το Νέα Μακεδονία. Κύριε Γιακουμάτο, σας παρακαλώ, ηρεμήστε, έχει δίκιο ο κύριο Λιάννη. Μην παρακαλεί τώρα. Ηρεμήστε. Λοιπόν, θα δώσω τον λόγο στον κύριο Λιάννη, αλλά πριν θέλω να κάνει παρέμβαση ο Κώστας ο Βαξεβάνης, με ειδοποιούν από το κοντρόλ ότι θέλει να παρέμβει για το θέμα του χαρτονομίσματος. Να ακούσουμε τον Κώστα το Βαξεβάνη. Ναι, καλησπέρα. Να βοηθήσω λίγο στην ουσία της κουβέντας, γιατί υπάρχει ένας κίνδυνος να μιλάνε για πράγματα που δεν υπάρχουν. Μιλήσαμε προηγουμένως για το χαρτονόμισμα που έχει εκδοθεί. Το χαρτονόμισμα λοιπόν αυτό, για να τελειώνει έτσι και καλά αυτή η ιστορία, είναι μια απίστευτη φάρσα η οποία έγινε το 1992 από μια ομάδα και δημοσιογράφων της Θεσσαλονίκης σε κάποιον τρίτο δημοσιογράφο. Ναι. Έπαιξαν δηλαδή ένα χαρτονόμισμα με το Λευκό Πύργο για να σπάσουν πλάκα. Δεν υπάρχει δηλαδή. Αυτό δημοσιεύτηκε στην εφημερίδα Μακεδονία. Κάποια στιγμή κατάλαβαν την κάφα, το τράβηξαν πίσω και σήμερα, τώρα πρέπει να μιλάμε με άλλους διαφορετικούς όρους διπλωματίας, ξαναβγαίνει στην επιφάνεια προφανώς από κάποιους οι οποίοι θεωρούν ότι είναι ένα... Μάλιστα. Στον άγνωστο στρατιώτη ο Χάρτης από πάνω δεν υπάρχει. Λοιπόν, κύριε Γιακουμάτο, αυτό είναι μια δημοσιογραφική διευκρίνηση που όφιλε να την κάνει από τη στιγμή που το γνωρίζει. Και γι' αυτό το λόγο εμείς είμαστε αξιόπιστοι, γιατί κάνουμε τις διευκρινήσεις όταν χρειάζονται. Είναι κουβοβέρσκα σόβα ακβάζει δεμπάτα στο σόβιτε δε ανάμετνε πρατένικο τα νόβα δημοκράτια η ποράνεσεν μίνιστερ βοβλάδατα να καραμάνλης. Γιακουμάτος, ακού υπέσαι δεμαντήραν ο τγκέρσκι νοβινάρ ούστε βοσάμιτε βέστη. Βεστικότ κατημερίνη εις κομεντήρα δεκα είναι το πούστλιβο εις τέτνο ζα Γκέρτσια, πρατένιτσι να νόβα δημοκράτια. Κράτια να разговаривают со македонски новинари на такво ниво и без никакви аргументи. Ете тоа беа искушенијата на мојот колега Атанас Кировски на дебатата на телевизија Алфа. Павлос, како изгледа кога си се појавите вие на Алфа? Кон Кировски предпоставувам има и помалку емоции. За разлика од тоа кога си се појавите вие. Војте симпатии кон вашиот колега. Бидејќи јас последните три дена бев три пати на таква ситуација. И тоа е типично за начинот на како се води разговор во Грција, можам да кажам не само за македонското прашање, но и во овие сите скоро приватни ТВ станици. Павло, сакам да те прашам, вие ја пратите дебатата што се води по ова прашање кај нас, во врска со проблемот со името. Како ви изгледа ваш и дебатата во Македонија? Мислам дека е сигурно на повисоко ниво од тоа што го видовме малку пред. И мислам дека треба уште повеќе во суштината на проблемот да се влезе. Околу суштината на проблемот, вие испративте едно писмо на 19 февруари, адресирано до преговарачот Нимиц, но и до Кондолиза Райс, Дора Бакојани и Антонио Милошовски. Имате забелешка околу предлозите за нова Горна Македонија, околу неколку членови од договорот, меѓу другите, овој предлогот за договор, меѓу другите за членот 9, 8, ако не се лажам. Видите сега, ние ова веќе е наше трето обраќање и во рамките на нашите можности ние настојуваме нашите позиции да ги кажеме. Го имаме речено многу пати тоа. Суштината на македонското прашање е признавање на македонскиот идентитет како таков, што се развива тука во Републиката и пошироко, не само од Грција, туку и од соседните други балкански национализми. За нас тука е клучот. Нашата цел со овие писма беше токму да насочиме нашата позиција на прашањето и да се гледа од ова гледна точка. Е, сега, шо е работата? Гледав малку пред и еден ваш соговорник од Шведска, или професор во Солун, што беше, зборуваше за како во Република Македонија го сваќат проблемот и како го сваќат и во Грција, нели? Клучното за нас, и затоа го пративме писмото и поентата, е дека треба од грчката страна, не знам како, за ово треба да се работи, изгледа и во грчкото обштенство, и во грчките политички структури. Треба на некој начин да им се објасни и да го сфатат и да го прифатат фактот дека македонскиот идентитет во Република Македонија и пошироко во припадниците на македонското малцинство е реалност. Дека има луѓе, граѓани, што си ја сфаќат собствената македонштина како таква и различна од таа македонштина што во Грција со децени се садеше согласно со политиката што водеше Грција за национална хомогелизација. Ти имаат проблем со нивниот, они велат и ние сме македонци.
Тие велат дека се македонци, но таму видите, таму има две групи. А припадниците што се, да речам, на тоа малцинство грчко што дојдоа после 22 и 28 година во Грција и претежно се преселуваат во северна Грција, тие јасно им е дека македонштината им е повеќе географска одредница отколку етничка. За нив е јасно, бидејќи татковците, дедовците живеле во Мала Азија, дошле во Северна Грција, чисто и јасно на кој начин тие си ја толкуваат македонштината. А другите, не зборувам за припадниците на македонското малцинство, се убедени дека се македонци и дека македонскиот и грчкиот идентитет од национална гледна точка е едно исто. Затоа што си прават, си ја прават таа конструкција што беше наметната од системот со децени, дека ако грцизмот и ако грците, ако хелените се тие што биле пред 2300 години, и ако денешните модерни грци се директни потомци и наследници на тие хелени, спрема грчката конструкција и грчкиот мит, античката македонска цивилизација беше дел од тој антички грчки свет, така што секој еден што денес се декларира како македонец, во суштина е дел од грчкото битие. Тоа е оно сфатање што со децени го има одреден број на граѓаните во Северна Грција, но и пошироко. Павло, тука е проблемот. Да, вие покажавте интерес и сте непосредно засегнати околу тоа што може да произлезе како решение од овој спор, затоа интервениравте со писмо упатено до преговарачот. Нимиц, во Македонија има дебата во која срамежливо се проявуваат некои идеи околу тоа дека Македонија би можела да прифати некакви варианти на Демократска република Македонија, Независна република Македонија. Што е она што може Македонија да го прифати, која е црвената линија која не смее да се премине? Видете, за црвената линија сигурно знаат повеќе и властите и граѓаните во Република Македонија и тоа е апсолутно нивно право. Ние како припадници на македонското малцинство сме граѓани на една друга држава и тука не можеме ние да влегуваме со еден предуслов или два предуслови. Нашата должност е да си го кажеме своето кога се поставува прашање на почитување на македонскиот идентитет или на непочитување. И второ, како припадници на едно малцинство и како виножито како политички субјект, се грижиме, се разбира за мирот и стабилноста на регионот. Затоа ние во нашата интервенција се осврнивме на овие два предлога или така наречени предлози како што биле представени во грчките масмедиуми околу термините Горна Македонија и термините што ќе содржат префикс нова пред било кое. Мислите дека тоа директно може да го засегне идентитетот? Што видите, и вас што е работа, во момент да. И вас при првото, при првото не е прашање само на идентитетот, туку на стабилноста на регионот. Ако спрема грчката аргументација терминот Република Македонија содржи и редентистички аспирации кон Грција, бидејќи и Грција има дел нили Северна Грција што се вика Македонија, тогаш Горна Македонија е уште полошо. Затоа што Горна Македонија има долна, значи или северна има јужна, значи има тука аспирации, тоа не само од една страна, пазите. Може во иднина да се јават аспирации и од Грција кон така наречената Горна Македонија во иднина. Тоа е едно. А второ, околу префиксот нова, пред префиксот нова се крие суштината на грчката аргументација и политика околу македонското прашање. Да бидеме искрени, никогаш грчката политичка елита и грчките политички структури не биле искрени и не сакале да постои македонска независна држава на северот. Бидејќи македонштината на овај начин оди на друга страна. Многу силен е еден државен субјект со своји амбасади, институции, културни представништва во странство, универзитети, па национални екипи, фудбалски, спортски и така натаму. Тоа не им помина. Последниот удар беше уредот на Мицотаки со Милошевиќ да повинат Македонија. Вториот фронт, втората одбрана е, ако веќе не можеме да спречиме независна македонска држава, ние треба македонштината во таа држава да ја суспендираме, ако можеме да ја елиминираме или да му дадеме друга карактеристика. Словенска, мешовита, било каква, но не македонска. Тоа е втората линија. И токму таму се кријат, да речам, позициите на грчката политика со предлогот на овие два за горна линија. За горна и за префикс нова пред зборот Македонија.